Преку концерти и школски забави до вистински хумани дела, дела кои во ова време на индивидуалност и себичност се и повеќе од доблест, затоа што се дела на мали луѓе кои слободното индивидуално време го преточуваат во обштествено-социјална одговорност. Тоа се младите волонтери на Црвениот крст во Виница, кои дел од своите хумани активности денес поделија и со нас. ПХВ е проект кој што е распространен за широ Македонија и тоа е проект на Црвен крст, кој што значи Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Така и ние како млади, мотивирани да помагаме, па така и да го пополниме нашето слободно време, одлучивме да бидеме дел од оваа прекрасна хуманитарна организација. Нашата група Насмевки одлучи да помогне на семејство од социјален ранлив карактер, па така ние најпрво организиравме хуманитарен концерт. Со концертот од кои собраните средства купивме кревет, тепих и маса. Исто така обезбедивме и средства за орамнителен пот и бојодесување на собата. Но зад нив стои група од над 30 основци кои паралелно реализираат 5 проекти на територијата на Виница, но се разбира со подршка на приватниот сектор и граѓаните. Имавме помош од сите учесници во почнувајќи од општина Виница до фирмите кои што соработува со нас во Виница, буквално скоро сега декаде што тропнавме и поварахме помош, добивме позитивен одговор. Очекуваме да ги документираат добро младинците проектите и ги испраќаме во Скопје каде што ќе бидат оценувани проектите и се надеваме на подобар успех од минатата година. Во рамките на овие 5 проекти е и вечерашнава хуманитарна забава под маски, која се организира во холот на Основното училиште Гоце Делчев.